Udenje. So Julija. Hristos se rodi, dragi moji. Navistina se rodi, navistina Евене, после долги одмори, значи после празнувањата сите кои што поминаа овие денови, ние започнуваме со нашето заедничко будење. Мене навистина ми е драго што еве се одморивме, започнавме со, влеговме во новата 2018 година. Со многу бави празници, сите бевме околу своите семејства, сите бевме собрани околу своите трпези и навистина, морам да кажам дека веќе е време да почнеме да работиме и сите, значи, да се приклониме кон оние обврски кои што не очекуваат секојдневни, но сепак така добро одморени, исполнети, вдахновени со она семена ситуација, да продолжиме да чекориме ни животот. Драги мои, сите ние овие празници навистина си испраќавме многу љубав, многу љубов, многу честитки, многу убави емоции споделивме. И често можевме да ја слушнеме онаа реченица, значи, и вие сите знаете дека кога ќе се поздравиме со оној поздрав Христос се роди, дека навистина ни навираат прекрасни чувства, прекрасни емоции. А бидејќи сите вие кои што ја следите мојата емисија Будењето, значи, со Јулија, кое што редовно го следите и кое што има за цел да разбуди што друго ако не љубовта во нас. И онаа реченица „Јас сум вашиот пат, вистина и живот“, таа позната Исусова реченица од Словото, од Библијата. Често пати ја спомнувам во моите емисии низ годиниве наназад. И морам да кажам дека тоа е една голема вистина, затоа што без таа реченица животот навистина би бил празен. Нашиот живот е исполнет само кога сме со љубовта Христова во нас. Што значи тоа? Што значи таа реченица, драги мои? „Јас сум вашиот пат, вистина и живот“. Патот Христов е патот на љубовта. Вистината ја спознаваме само преку љубовта. Животот наш треба да биде љубов. Љубовта, драги мои, е најсилната порака, најсилната емоција, најсилното чувство кое што треба секогаш да биде од сите нас, дел од нас, и така да чекориме низ животот. Затоа што љубовта има волшебно дејство и со моќта на љубовта ние навистина можеме да ги решиме сите предизвици кои што ни стојат на патот. А човекот без љубов е никој ништо. И затоа јас за почеток решив денеска од Словото да ја прочитам оваа ода на љубовта од првото послание до Коринќаните, која што е навистина волшебна и во која што е кажана сета вистина за љубовта. „Да зборувам на сите човечки јазици, па дури и на ангелски, штом љубов немам, ќе бидам бакар што звони или кимвал што звечи. Да имам пророчки дар и да ги знам сите тајни, да го имам сето знаење, а и така силна вера, што и планини да преместувам, ако љубов немам, ништо не сум. И да го раздадам целиот свој имот, да го предадам телото да ми изгори, штом љубов немам, ништо не ми користи. Љубовта е великодушна, полна со добрина. Љубовта не завидува. Љубовта не се превознесува. Не е горделива. Не е непристојна, не бара свое, не се срди, не памти зло. Не се радува на неправда, туку се радува на вистината. Се покрива, во се верува, на се се надева, се поднесува. Љубовта никогаш не пропаѓа, а пророкувањата ќе минат, јазиците ќе замолкнат, знаењето ќе исчезне. Зашто само делумно спознаваме и само делумно пророкуваме. А кога ќе дојде совршеното, тогаш ќе исчезне делумното. Кога бев дете, зборував како дете мислев,
како дете размислував, ако га станав маж, го оставив детското. Сега гледаме како ни заогледало нејасно, а тогаш лице в лице. Сега спознавам делумно, а тогаш ќе спознам совршено како што сум испознаен. А сега остануваат овие три работи: верата, надежта и љубовта, а најголема меѓу нив е љубовта. Ете така, драги мои, јас и во оваа нова година 2018 лето Господово сакав да го започнам со љубовта, со моќта на љубовта, затоа што љубовта е навистина најмоќна енергија. И знам дека сите ние кои што работи, кои што го слушаме своето срце, кои што правиме се од љубов, никогаш нема да погрешиме и дека секогаш Божите патишта ќе ни бидат отворени. Најдраги мои, оваа емисија, бидејќи еве на почеток на годината, јас решив и овој пат да ја започнам ведро и весело, затоа што нашите празници христијански продолжуваат и понатаму. И понатаму, значи, доаѓаат многу-многу слави, тука сега наврзуе стара нова година која што ја славиме и сакам весело да влеземе, значи, и да ги дочекаме сите овие празници кои што стојат пред нас. Затоа, драги мои, на почетокот одиме со една музичка нумера од мене, а денеска имам навистина спремено за вас и прекрасни прилози, и прекрасни гости, и многу музика, и многу подароци. Затоа, останете до крајот на емисијата. Sapeam
Budenje so Julija. Ete, dragi moji, pošto me na vistina vaka malku veselo, so muzika i na vistina, ki ima me na vistina prekrasni sodržini, dragi moji, zato останете до крај, а на самиот почеток од емисијата да ги поздравам сите оние кои што со години ми помагаа, значи оваа емисија да изгледа вака како што изгледа. Тука се мојот бутик Маја од Куманово, значи поздрав до Маја која што се грижи за мојата гардероба, тоа е поздрав до мојата драга Тања. Бутикот се наоѓа во центарот на Куманово, се наоѓа значи Карши ресторанот Хаджи Трајко. И секој од вас може да го посети таму да најде на вистина добра гардероба, поготово за женскиот пол. Исто така го поздравувам козметичкото студио Жанета Естетик, кои што се грижат за мојот изглед. Тука се Шевро Куманово, кои што секогаш се грижат за моите чевли. Тука е Атлета Джим, каде што јас се редовно одам и вежбам и се грижам за моето тело. И нормално тука се таксистите од Такси Сонце кои што ме возат и со кои што безбедно стасувам секогаш кога ќе дојдам на работа. Драги мои, значи еве ги поздравивме тие што требаше да ги поздравиме. Навистина новата година започнува со сите тие луѓе кои што не помагаат затоа што без нив не можеме. А сега, драги мои, навистина морам да ви кажам дека во текот на емисијата исто така имаме многу награди од нашиот клуб Матица, значи од книгоиздавателството Матица, кое што не поддржува години наназад и кое што се грижи за она се што треба да го прочитаме. Овдека навистина имам прекрасни изданија на Матица и кое што ќе ги поклониме во текот на емисијата. А морам да ви кажам исто така спремив еден прекрасен прилог кој што го направив на минатата година 2017, но сакав да со него да ја започнам оваа година затоа што има прекрасни пораки, затоа што гостинката е толку прекрасна. Ни доаѓа значи од Србија, тоа е поточно доаѓа од Абу Даби. Имаше овдека семинар, имавме прекрасен ангелски семинар. Тоа е прекрасната Вања Савич, со која што снимив едно прекрасно интервју. Ова е книгата «Ангелите во срце», која што исто така ќе биде подарена на еден наш редовен гледач денеска, драги мои. Прекрасна книга. Затоа сакав ова издание, новогодишно и божикно издание, на вистина да го започнеме со ангелска љубов, со ангелска енергија. Затоа што, драги мои, нашите ангели постојано се околу нас, тие постојано не обкружуваат, но ние можеби ќе го поминеме животот, а да не бидеме и свесни за тоа. Но бидејќи сите ние спомнуваме во овие денови, спомнуваме ваква енергија и се преклонуваме кон оваа убава љубовна енергија која што ја имаме, значи, од нашиот Создател, од нашите ангели, архангели. Со самото Христово раѓање, всушност, ние сите ја воспримаме и повторно се раѓа љубовта во нас и затоа, драги мои, за ова наше издание спремив еден вака прекрасен прилог со нашата драга Вања Савич. Предлагам сега да го погледнеме, а потоа останете затоа што следуваат многу живи гости во емисијата, многу музика, многу подароци. Со Јулија. Драги пријатели, еве се наоѓаме овдека во импровизираното студио во јавна соба, каде што пред малку заврши семинарот на мојата драга гостинка, која што ни допатува од Србија, поточно од Абу Даби, но таа имаше, значи, бидејќи потекнува од Србија, беше во Белград, беше во нејзиното родно место во Владичин Хан и директно од таму дојде со своја прекрасна работилница во Скопје, драги мои, која што само што заврши ја проследивме овдека со многубројните посетители. И како да не ви ја представам, бидејќи навистина ја очекував долго и ми беше посебно драго затоа што секако дека сакам вие, моите верни гледачи на Будењето со Јулија, да ја запознаете оваа прекрасна жена, за која што често знам да кажам дека таа е еден ангел кој што оди по земјата. И, драги мои, на моје големо задоволство, еве со нас во нашето заедничко будење, Вања Савич, која што е, значи, коуч за ангелско водство
и исцелител со ангелски техники. Драга Вања, добре ми дојде во мојата емисија Будење со Јулија на телевизија Сонце. Многу се радувам што си гостинка, да ти посакам добре дојде во Скопје, бидејќи доаѓаш за прв пат и се надевам дека ова нема да биде за прв пат. Хвала Јулија на позиву и за радионицу и за гостување у твоја емисија. Јако сам сретна што сам данас со тобом и со свим овим дивним женама у Скопљу била. Прелепо е било. Навистина, драга Вања, беше куриозитет да се доде до тебе, затоа што ти си долги години коуч за ангелско водство. И мојата желба беше да дојдеш во Скопје, но навистина се некако се излезе, како да кажам, со помош, како што знаеш ти да кажеш, со помош на ангелите, излезе совршено, значи овој пат кога дојде, да едноставно да смислиме оваа работилница, за да луѓето во Скопје и во Македонија и гледачите на мојата емисија да те запознаат од поблиску. И еве сега за нив да кажеме, како Вања се впушти во водите на духовното, тоа со помош на ангелите да дојде до својата, да ја живее својата животна цел? Тоа е давно било. После рођења мог трећег детета, моје ќерке, ушла сам у постпорођену депресију. И тада ми је једна пријатељица препоручила да почнем да се бавим рејки методом исцељивања. Ја сам прихватила. И од тих тренутака, од почетака са рејким, ја сам имала анђелско водство. Јер су ми се обраћали нежни, топли гласови, обрати пажњу на то место кад са радила третмане, пошалји светлост у тај део тела. Тако да су анђели увек били са мном, чак и од мог ранок детинства, али ја то нисам знала до пре 10 година. Значи, активно 10 години Вања е со ангелите. Сега кога вака зборуваме за ангелите, некои кои што веруваат и кои што се во тој процес, кои што се малку повеќе запознаени, ќе им биде навистина многу драго, за некој ќе биде мистика и ќе речат како е сега можно во денешно време некој да работи со ангелите, да ги гледа ангелите и некако тука сега нас да ни прави некаква фама. Значи, некои веруваат, некои не. Еве ти кажа дека многу рано имаше значи спознание за ангелите, но активно со нив 10 години. Како Вања ни стои процес, како пройде, значи дали имаше твои коучи, одеше на семинари, се образуваше бидејќи ве да кажеме, јас веќе кажав од каде потекнува Вања, но ти живееш во Абу Даби и можеби и таму некаде дојде до тие спознанија дека треба да се посветиш малку повеќе и да дознаеш навистина нешто повеќе за ангелите, ангелското водство. Нисам имала никакве семинаре, осим једне мале кратке радионице. Сама сам ишла тим путем. Једноставно била сам водена у том најбољем могућем смеру. Од тренутка кад сам видела мог првог анђела, ја сам одмах добила информације шта треба да радим. И све време је моје питање било шта даље, шта сада. Међутим, први прави сусрет са анђелима догодио се у једном рејки третману, када ми се појавило 16 малих анђела, који су направили око мене симбол ангелукс, анђелско светло, који је ротирао кроз мене и прочистио моје физичко тело и ауру. Кад се то догодило, ја сам у потпуности схватила да је то симбол за исцељивање, али нисам знала да је за друге људе. Мисла сам да је само мене наменјен. Међутим, кроз различита искуства које сам имала са собом и са породицом и са људима, ја сам схватила да је то у ствари универзални симбол. И тако сам ја кренула да радим са анђелима. Дуго ми је времена требало да направим разлику измеѓу мог рационалног ума и порука које добијам од анђела. Е, кад смо дошли, анђели и ја, до тог стадијума да могу тачно да препознам њихове поруке, ја сам кренула да обучавам људе. Пре 5 година анђели су ми рекли да треба да напишем књигу, пошто сам имала пуно медитација и пуно дружења са њима, ја нисам прихватила. Нисам писац, не умем да пишем и тако далје. Меѓутим, добила сам комплетну књигу, то је ова књига, Анђели у срцу, како књига треба да изгледа, шта треба да садржи, која знања треба да ставим у њу, наравно, она знања која сам добила, унутрашња знања од Анђела. Меѓутим, та књига не садржи сва моја искуства. Јер, управо због тога што си рекла, Јулија, људи не прихватају све.
Znači, u knjizi je dato ono što za sadašnji trenutak ljudske istorije naši ljudi mogu da prihvate. Tako, može da go što može da go privede, vere, dragi gledači, ovo je ova prekrasna knjiga na Vanja, znači Angelite vo srce, i možem toplo da vi ja preporučam na site, zato što verujete, е толку со такво големо вдъхновение. Кога јас дојде во мои раце, навистина ќе кажам Ванја ве за моите гледачи, кога Ванја ми ја испрати оваа прекрасна книжка, значи преко една моја пријателка, која што беше на незиниот семинар во Белград, и кога оваа книга стаса до мене, едноставно простроји она магична енергија. Да, она подиже вибрације. Ко чита книгу подиже вибраторну фреквенцију луѓи. Така. И јас исто така долго време бев на нијет мојата книга, значи која што беше започната, но некако се така пишував, си одлагав некој работи. И кога дојде оваа книга кај мене, кога прочитав и кога дојдов со до ангелите со имиња како што се, значи, насловени кај Вања и кој ангел за што е, значи, каква енергија ни дава, зошто доаѓа, со каква причина, едноставно го препознав ангелот кој што ми даде мотивација и инспирација за мојата книга во која што ќе се најде името на Вања, и морам да кажам со голема благодарност, бидејќи тоа беше моментот кој што едноставно пресуди да она што исто јас мислев дали да го изнесам на јавноста како моје спознание, дали треба или не, ми го потврди сознанието и контактот, значи, со оваа книга. Јако сам сретна због тога, Јулија, и надам се да ќе ускоро твоја книга исто тако изаќи у свет и показати твоју лепу истину и твоја знања и енергију коју ти носиш. Благодарам, дај Боже, ќе биде така, се надевам, Вања, па ќе бидеш и ти дел, да речеме, ето, тоа, затоа што навистина со многу љубов, со многу восхит, и додека пишував, постојано го имав тој контакт со ангелите. Значи, сакам тоа да им кажам на нашите гледачи дека ангелите, навистина, ве ти ќе кажеш нешто повеќе за нив, како можеме, нели, да ги почувствуваме во секојдневното наше живење. Јас цело време, додека ја читав книгата и додека после тоа пишував, постојано околу мене имаше некој мирис, ни од каде, значи, тој ангелски мирис за кој што зборуваме. Така убаво мирисаше. Постојано околу мене доаѓа пердувчиња, лета од сите страни. Таква некоја емоција, едно вдъхновение, еден восхит, да, значи, тоа беше невероватно, една јаснотија, и затоа и беше причината да те повикам тебе и да кажем еве сега за нашите гледачи кои не слушаат, да објасниш како еден човек кој што сака да има контакт со ангелите, како да спознае дали ангелите се околу него. Ангели су стално око нас. Сад је ту оно што Јулија каже, питање дали смо свесни њихового присуства или не. Верујем да је већина људи имала контакте са анђелима, али нису знали да су то они. Анђеле можете једноставно препознати у својој близини. По необичном мирису, ко што је осетила Јулија, ако вас неко додирне по коси, по рамену, ако имате у себи тугу, емоције туге и бола, и плачете, и после известног кратког времена вас обузме бескрајна радост. Ако патите, исто тако, анђели могу да вам убрзају процес чишћења и да вас извуку из свега тога. Ако налазите пера на улици, то су исто знакови од анђела, новчићи. Можете видети на билборду одговор на неко ваше питање или на неку у некој книзи која вама случајно падну руке преко пријателја или одете у книжару па вам испадне една книга. Значи, тоа е книга која вам даје одговори и даје вам путеве како да решите неке своје проблеме. Анджели су управо зато са нама ту, да нам помогну на нашем животном путу на најболји могући начин. И увек нам помажу. Анджеле можемо исто тако препознати и у људима око нас. Некад анђели говоре кроз уста наших ближњих, или ако вам у једном тешком периоду или моменту кад вам је неопходна помоћ, неки незнанац помогне и само нестане из вашег живота, њега су анђели послали.
Tako da post, da, možete vidjeti anđelske oblake, to znači da ste na pravom mjestu u pravo vrijeme, možete vidjeti orbove na fotografijama, čak mogu i obrisi anđela da se nađu na fotografijama. Tako da postoji bezbroj načina na koji oni komuniciraju sa nama. Токму така, навистина е интересно сознанието да дека ангелите се постојано со нас и дека тие се тие кои што ни помагаате. Сега да уште малку издемистифицираме Вања некои работи, бидејќи сите луѓе нели сакаат и тоа некако во народот дека сите имаат ангели чувари. А што значи ангелот чувар, бидејќи еве да кажеме оние ангели кои што се да речеме почесто се среќаваат и да кажеме кој каква функција има во нашиот живот и каква е функцијата на ангелот чувар. Како да се препознаат? Важи. Значи ангели чувари су ангели со којма се ми усвари раѓамо. Значи они су со нас од тренутка нашег роѓења. Значи обично имамо два ангела koji mogu imati, pošto je nama tako najbliže, muški i ženski oblik. Znači, muški anđel je obično sa naše strane, leve, koja je naša ženska strana, a ženski anđel je sa naše desne strane i oni balansiraju našu mušku i žensku energiju. Anđeli se pojavljuju u velikom broju. Anđeli čuvari su tu da nas čuvaju u svakodnevnim i u ozbiljnim teškim životnim situacijama da nas vode. Postoje anđeli povezivanja. Ti anđeli rade sa porodicama, sa nacijama, sa kompanijama i oni imaju za cilj da povežu i približe članove porodice, članove jednog radnog kolektiva, da pomognu ljudima da uspostave tople odnose. Postoje anđeli promošćivači koje jako volim. Ti anđeli se pojavljuju u trenucima kad smo bolesni, kad imamo neke komplikovane životne situacije, a te situacije prepoznajemo po tome što, recimo, prekidaju se neke naše emocionalne veze, gubimo ključeve, prstenje. Anđeli premošćivači dolaze da nam izbalansiraju i pomognu da što pre izađemo iz tih teških perioda. A onda dolaze na scenu anđeli iscelitelji i arhanđeo Rafael da nam pomognu da iscelimo delove našeg života i delove naše ličnosti koje smo potisnuli, zanemarili, gurnuli u stranu zbog različitih strahova, problema koje smo imali zbog starih programa koje donosimo kroz genetski kod. Postoje anđeli manifestacije, anđeli transformacije. Oni nam pomognu da manifestujemo ono što želimo, transformacije, da transformišemo sve neke stvari koje više ne služe nama u životima i da vrlo lako izađemo iz toga. Ja jako volim anđele prirode. Jer oni su predivni, tu su anđeli planete Zemlje, jer oni nas direktno povezuju sa prirodom i sa svim živim biljnim i životinskim svetom. Jer ako ste otvoreni za lepotu prirode, otvoreni ste za svu lepotu i za sva čuda koja su moguće da se dogode. Така, навистина, Вања, прекрасно е кога човек те слуша, додека вака зборуваш за ангелите. Јас сум навистина воодушевена. Многу е интересно исто да кажеме, бидејќи ти еве 10 години навистина си постојано со ангелите, во твојата книга пишува за твоите контакти со ангелите и тоа е навистина многу интересно. Ние во емисијата неќе можеме се да кажеме, но ќе биде интересно за нашите гледачи да кажеме како тоа Вања работи како исцелител со помош на ангелите. Каков е тој процес? Па обично како се деси? Неко ме контактира преко имејла или преко инбокса Facebooka и напише ми да има неки проблем и ја онда не размишљам пуно, поновим име особе, седнем и почињам да добијам информације. Znači, o toj osobi, gde su mogući problemi, kako može da ih reši, onda se nekad dogodi da mi anđeli kažu da ne treba sve reći. Jer nekad osoba nije u stanju da primi te neke nove i teške informacije. U smislu teške, mnogi ljudi se plaše promjena. Obično su anđeli tu sa nama da nas vode kroz život i kroz promjene. A pošto se ljudi plaše promjena, onda odmah
dobiju odbojnost prema informacijama koje dobijaju. E, kad dobijem te glavne informacije o osobi, onda mi budemo u kontaktu preko Skype-a i ja radim isceljivanje sa tim simbolom angeluk. Znači, ja pozovem anđele iscelitelje, anđele te osobe, arhanđela Mihajla da nas zaštiti u tom procesu isceljivanja, uključim simbol angeluks i vidim telo te osobe, ako je problem u fizičkom telu. Znači, skeniram telo na neki način. Znači, tamo gde su tamne površine i tamne mrlje, znam da je neki problem, zavisi u kom je delu tela. I onda, kad uključim angeluks, onda ga ja rotiram. Znači, to zeleno-zlatno anđelsko svetlo koje je isceljujuće i čistim to što mogu da očistim. Nekad dobijem informaciju da je sve u smislu isceljeno, ali mnogo je stvar bitna da telepatski kontaktiram sa tom osobom da li ona želi isceljenje. Ima osoba koje ne žele da se iscele jer njima odgovara da one jednostavno privlače pažnju kroz svoje bolesti, kroz svoje sedenje u kući, kroz svoje izbjegavanje odgovornosti. Znači, kad dobijem kompletnu informaciju od osobe na tom telepatskom nivou, mogu reći od njene duše, onda radim isceljivanje. I bilo je dosta lepih i uspešnih slučajeva isceljivanja sa angeluksom. Naravno, ne može se sve isceliti jer neće svi da se iscele. Da, mnogo je interesno to. Ja sam mnogo gostiš koji što se energetičari, koji što gostuvali vo moja ta emisija. Имаме такви спознанија и некогаш на гледачите ми поставуваат и прашања како е тоа возможно, значи ако некој знае за својата болест и да не сака да се исцели. Но значи тоа се подсвесни програми, еве малку повеќе да ги објасниме Вања тие подсвесни програми кај луѓето, што значи кога некој е свесен за својата болест, но еве не сака да се исцели, затоа што има на пример да речеме многу семејства во кои што да речеме се во потрага за соодветен лек за некаква си болест, а и да не се свесни дека особата едноставно има е во таква состојба во која што болеста всушност нејзина постојана состојба и едноставно таа состојба како таква да речем уставно и прија. Da, baš tako, Julija. Znači, mi kroz genetski kod donosimo sve od predaka. Ne samo boju očiju, boju kose, donosimo i te neke stare programe koje oni imaju. E sad, u zavisnosti od toga šta je duša odlučila u ovom životu, koja je svrha duše i koji je cilj duše, da li da se isceli, osoba će tražiti pomoć i primati pomoć. Ukoliko duša je savršena sama po sebi, međutim, ona bira te neke teške životne lekcije da bi osoba naučila kroz te lekcije neke nove stvari o sebi, o životu. Imam puno slučajeva kad ljudi ne žele da se iscele jer im odgovara, kao što sam malo pre rekla, tako. A ima i slučajeva kad osobe nisu u stanju da naprave akciju. Jer svako isceljenje traži određeno pokretanje ličnosti, određeno angažovanje, da li kroz neke nove radionice, čitanje knjiga, odlaske kod lekara. Neke stvari moraju da se preduzmu, da se pokrenu ljudi. Neki jednostavno nisu u stanju. Toliko su jaki ti programi briga i strahova u njima da ih potpuno blokiraju. To je sve opet na nivou duše. Jer sve kreće sa nivoa duše. Znači, i iseljivanje, i promene, znači sve transformacije prvo kreću sa nivoa duše. Така е, апсолутно. Еве, кога веќе сме додавме до тука да зборуваме за нивото на души, интересно би било за нашите гледачи да го пообјасниме тој дел, што значи ниво на душата. Колку е битно човек да може да ја осушне својата душа, што е душата на еден човек, што носи таа душа, кои се тие програми кои што се заробени и како на еден начин да речеме да се дојде до нив, до полесност, исцелување или отпуштање на тие програми кои што го блокираат човекот или индивидуата. Duša naša je u stvari iskra Boga u nama i ona je savršena sama po sebi i kroz različite inkarnacije, sad možda neki veruju, možda ne veruju u inkarnaciju prošle živote, duša je prolazila određene stadijume i određene lekcije iz kojih je učila. Većina duša uči, zato i dolaze na zemlju
u obliku, u fizičkom telu da bi naučili nešto i da bi duhovno napredovali. Jer suština po meni duhovnog napretka je da se svi približimo dragom Bogu. Putevi su različiti i ljudi biraju različite puteve za približavanje Bogu, ali duša je ta koja nas vodi. I dogod je duša uspavana, ne možemo se mnogo pokrenuti. Zato se događaju različite bolesti, depresije, različiti problemi. I po meni, transformacija se prvo događa na nivou duše. Ja sam u ovoj knjizi Tajne lične transformacije jednog jutra ranog dobila jako lepu poruku šta je transformacija i kako dolazi do transformacije. Sedela sam na terasi i anđeli su mi rekli transformacija je kao marmelada. Ja sam se onda zbunila. Rekao, kako kao marmelada? Pa kaže, evo ovako, odeš i kupiš različite vrste voća, doneseš kući i staviš na sto, opereš, to nije marmelada. Staviš u šerpu na vatru da kuvaš i to nije marmelada. Potrebna je vatra, znači toplota, da se to voće skuva i sjedini. E, ta vatra je naša duša. Znači, ta kompletna toplota koja kreće, koja pokreće naše unutrašnje biće, je naša duša. Tok mu taka Vanja mnogo slikovito i ubavog objasnja. A eve, za našite gledači da je vidjet koja je ova knjiga Tajnata na transformacijata, Tajnata na ličnata transformacija. Ova je zajednička knjiga, znači na Vanja i na Povike avtori. I na vistina je mnogo interesna zato što ima što da se pročita iskustva, da rečeme na povike avtori koji što se isto tako so razne metode na iscelivanje se, energetske metode da rečeme se zanimavati. I na vistina je mnogo interesno. Eve tuka prva je Vanja Savić, pa Jelena Milanović, Tamara i Niko Spahnogu, site se, Vanja Bokum Popović, znači site se bile kaj mene vo emisija, redno veće da dojdeš i ti. Da, Martina Janjić, Svetlana Goga Kostić, Nada Azhari, Dušica Nešić, Tatjana Šešum, Gordana Mitrović, Mirjana Janković, Dragana Stojić, Anka Petrović. E, ova se, znači, ovi autori. I na vistina ima što da se pročita vo ova interesna knjiga, Vanja. A znaš li kako sam dobila ideju za tu knjigu? Bilo je u martu prošle godine i sedela sam tako, ja volim noću da radim, tad imam svoj mir, pošto imam lepu porodicu, imam dva unuka i unučicu, dva sine i ćerku. Dobila sam poruku direktno od mojih anđela vodiča da treba za Balkan, čitav Balkan da se napravi, napiše jedna takva knjiga sa različitim metodima, da ljudi mogu, pošto je dosta lutanja kod nas, s jednog mesta na drugo, s jedne radionice na drugo, ljudi ne nađu sebe i jednostavno se izgube u tom nekom procesu traženja, da se prikupi u jednu knjigu taj veći broj metoda, da se objasne te metode i da se ispriča životna priča ljudi koji su transformisali živote. Da oni budu na neki način podrška ljudima za da potraže ono što im odgovara. Ne odgovaram svima isto. Da, toliko mu tako. Znači, ima mnogo tehniki, no sve koji treba da je pronađe ili svoja, ta? Ili da reče me inaku na toj pat, ili da izgradi kako što ti izgradi svoja tehnika za iscelivanje, бидејќи тоа е твое лично искуство и многу е битно кога таа спознаја ќе дојде на вистина од таму кај што треба од вистинскиот извор. Драга Вања, интересно ќе биде за нашите гледачи да кажеме еве каде всушност Вања живее и многу интересно и на работилницата ти го кажуваше тој пример како доби воство од ангелите или која беше како Вања отиде да живее во Индија. Во Абу Даби, во Емиратите. И кој е патот, зошто и до ден денеска еве живееш таму, имаш сопругот таму, имаш прекрасни деца, имаш внучиња и така?
Pa ovako, znači, pre nego što smo otišli, to je bilo 99. u Abu Dhabi, moj sinovi, stariji sin je trebao da upiše fakultet. Međutim, pošto je moj muž Jordanac i tada smo živjeli u Jordanu, tamo država određuje mladima šta će da studiraju. Onda sam ja otvarala Reiki kanal i molila anđele da nam pomognu da moj sin izabere ono što želi da studira. I posle dva meseca ja sam osjetila da sam, to je mnogo bitno, da osjetimo u sebi da smo zaokružili jedan proces slanja energije i rada sa nekim modalitetom, sa, recimo sa anđelima. Znači, ja sam to završila krajem juna. Početkom avgusta je došao moj muž kući i rekao mi, pozvan sam da idem da radim u Abu Dhabi. Ja sam odmah znala da je to odgovor. Odgovor za slanje Reikija i anđelsko vođenje da treba da odemo tamo. I stvarno smo zadovoljni jer zemlja je lepa, topla, u smislu ljudi, jer ima puno ljudi sa strane koji donose svoju kulturu, svoje običaje, pa se tako lepo družimo, upoznajemo. Jednostavno otvorena zemlja. Draga Vanja, ti si jedna žena od srednja generacija, da ričam. И многу во речеме во тоа време некако беше малку необично кога жената ќе се омажи за некој странец, па поготово за јорданец. Но твоите информации за тоа датираат од многу одамна и ќе биде интересно за нашите гледачи како еве Вања од ова балканска средина, да, од Владичин хан, се омажи за јорданец. Јас не верувам дека сите вака го дочекаат тоа со расширени раце. Pa moram da krenem od početka. Znači, kad sam imala 7-8 godina, ja sam volela da se penjem na šljivu u dvorištu gde su moji roditelji bili, u Prekodolcu gde su moji roditelji bili učitelji. I tako, sedeći jednog dana na šljivi, ja čujem topao glas koji mi kaže, kad porasteš, udaćeš se za strance, nećeš živjeti u svojoj zemlji. Ja sam to naravno odbacila kao malo dete, kažem, kakve stranci, kakve strane zemlje. Ja ne ostavljam moju mamu i mog tatu. Međutim, kako su godine prolazile, ta informacija i ta rečenica je provejavala kroz moj život. Naročito kad sam se vraćala iz srednje škole kući. I odem ja u Beograd da upišem ekonomiju i po povratku sa upisa ja upoznam mog muža u vozu. I tako je počelo. Zabavljali smo se 5 godina, udala sam se za njega. Malo sam radila u General Export u Beogradu i onda smo otišli u Jordan. A posle Jordana u Emirate. Odlično. Tako, to je neki moj životni put. Da, interesno. Vanja, kako prihvatija tvojite doma? Pa, bunili su se jako mnogo. Pogotovo moj tata koji je profesor književnosti i jezika bio, on je bio protiv. Ali vremenom je prihvatio kad je video da je zet dobar. Sad je zadovoljan i srećan i sa unucima i sa praunucima i moja pokojna mama i tako. Super, znači na vistina interesno патешествие, интересна приказна имаш, Вања. Но еве колку години си надвор од дома, да речемо, од овие простори, сепак, нели, она те влече пак да си дојдеш овдека и во еден наш разговор кажа дека многу убаво се чувствуваш кога доаѓаш во Србија. Да, дека си многу среќна и дека навистина сакаш често да се навраќаш. Кажи ми, кога беше твојата прва средба со работилница од ваков тип овдека на нашите простори? Кога сам први пат почнала радионице? Да. Пре 3 години, ја мислим. Значи, тад е веќе било оно stalno od anđela poruka, hajde da napišeš knjigu, hajde da napraviš radionicu, treba da preneseš ta znanja, treba da pokažeš ljudima. I onda sam ja rekla, ok, prihvatam. Prvo sam krenula s radionicom, pa sam onda knjigu. Knjigu sam napisala, pošto sam ja imala već godinama spremnu knjigu u glavi od njih za 3 meseca, Julija. Znači, kompletno je tako bilo i eto, ponudila sam je ljudima, oni koji žele da je pročitaju i da steknu neka nove uvide, nova znanja. Ja sam jako sretna kad mi se napiše, recimo, u mailu ili na Facebooku, hvala ti što si mi promenila život. Токму така. Ова е книга која што на вистина менува живот. И, Вања, и на работилницата сега овде во Скопје, значи, ти посочи
На кога ќе зборуваме, значи или ќе добиваме некакви пораки од ангелите, исто така е важно да значи можеме да едноставно да седнеме да пишуваме, како то, ти токму така и кажа сега дека книгата ја напиша со водство на ангелите за многу кратко време. Па така може значи ангелите кога ќе седнеме да ни дадат некоја информација или порака, едноставно кога ќе се впуштиме слободно да пишуваме и да напишеме нешто некаква порака која што ни ја даваат нашите ангели. Да, можемо чак и да поставимо питање и да онда автоматским писањем запишемо поруку коју добиеме, ар тоа е битно да се не гледа и не чита унапред, да се уствари не контролише оно што се пише. То е еден од начини на кои ангели могу да нам овај пошалју поруку. Значи, постоје 4 начина, то треба да кажем, 4 начина како можемо овај комуницирати со ангелима. Кроз јасно видење, значи тоа е видење нашим физичким очима и унутрашним оком, значи кроз треќе око кое е делимично или потпуно отворено, значи во облику различитих боја светлости, искрица, флашева, измаглице. Онда можемо чути топле и нежни гласови, тоа е јако битно, да гласови не се наредивачки. Мораш то тако, то није добро. Значи, анђели никад не критикују, они могу да се играју са нама, смеју, да нас упућују, воде, али никад да нас критикују. Онда можемо имати осећаје у телу и на телу. Једноставно, осетите, као што сам ја осећала у срчаној чакри, кад год би био неки проблем и нека компликација, чак и дужи период траје, чујем глас и осетим у срчаној чакри, не брини, све у реду. И ја сам се одмак смиривала. Тако да, значи, можете имати осјећаје у срчаној чакри, у стомаку, у грленој чакри, у глави. Тај неки унутрашњи осјећај је, у ствари, прави доказ присуства анђела, јер они енергетски делују на нас. Значи, својом вишим вибрацијама утичу на нас. Могу вас додиривати, као што сам мало пре рекла, по коси, по раменима и тако далје. И постоји још један начин, то је примање унутрашњег знања, јасно знање. То је значи примање информација, порука, имена, датума изван ових наших чула. Значи, кад сте у ситуацији да, рецимо, причате са друштвом, отвори се нека нова тема и ви puno pričate o tome, a nikad niste razmišljali, možda nikad niste ni čuli o toj temi i onda ispričate puno toga i stanete i kažete pa odakle meni sve ovo. To su informacije iz unutrašnjeg znanja koje su vam anđeli direktno poslali i to je intuicija. Znači to unutrašnje znanje koje primamo od anđela neki nazivaju intuicijom. Така, ќе биде интересно на вистина, бидејќи интуицијата како таква често се спомнува нели во секојдневниот живот, слушајќи ја собствената интуиција. И сега е ова едно сознание плюс дека всушност интуицијата доаѓа заради тоа што во тој момент е присутно ангелското водство. Да, да. Значи, колку е битно да го слушаме тој наш внатрешен глас. Но, драга Вања, секако дека не секој човек, сега вака кога зборуваме, тоа изгледа многу едноставно. Многу едноставно, ќе си седнам, ќе си ги викнам ангелите, но знам дека секој ден човек не може да го доживее тоа. Е сега, која е причината зошто некои луѓе се сензитивни, зошто некои луѓе значи доаѓаат полесно со тие светлосни битија или да речеме со таа пета димензија или со створителот, со седмото ниво, значи комуницираат со тој свет кој што е за некој голема мистификација и дури не веруваат во него. Како еден човек доаѓа значи до тоа да биде во контакт со тие битија за разлика од тоа што некој буквално никогаш и не би поверувале во такво нешто. Па ми живиме у трećoj димензии релативно јер су наша тела тродимензионална. Меѓутим наша свест е мултидимензионална, више димензионална. И на тај начин, из те неке потребе да се приближимо Богу, ми можемо да успоставимо комуникацију, контакт са анђелима, јер су они, у ствари, практично наш мост ка Богу и ка духовности. Неким људима можда изгледа тешко. У суштини није тешко. Потребно је само да се отпусте ове тешке вибрације, да се повећају вибрације, да се правилно дише и да будемо присутни у садашњем тренутку. И да склонимо зидове око нас, да спустимо наше баријере. Кад то урадимо, свака комуникација са анђелима могућа.
Значи ли тоа дека секој еден човек кој што нема, да речеме, никакво знаење, но кој што чувствува дека нешто треба да направи повеќе за себе, да се прочисти или... Еве, имавме случај сега на работилницата кога една жена беше под толку голем притисок и кога прв пат дојде до спознание, значи, во тој контакт, не можеше да се запре од плачење. Тоа беа такви емотивни блокади и отпори кои што за време на работилница дојде до моментално отпуштање. Па многу од луѓето не се ни свесни за своите емотивни блокади. И има еден феномен во кој што луѓето постојано се ставаат во тоа, следејќи ги некои, да речеме, религиозни правила, дека сме многу грешни пред Бога, се ставаат во некој греф со кој што си трупаат само повеќе негативни чувства, негативни емоции, се блокираат себе си до таа мера што едноставно толку се борат, а не можат да излезат од гревот. Дали на вистина постои такво нешто, дали еден човек толку може да биде, да речеме, изблокиран или во состојба да се чувствува грешен, за да не може да го отпушти кога тоа на некој начин, па и не е така тешко. Едноставно е само ако се свати правилниот пат, што е тоа што нас не блокира како луѓе. Да, па ја мислим да све то потиче из ономе што смо мало пре рекли из тих неких старих програма. Да смо ми све то наследили. И религија е као, кад би се... poštovala religija na pravi način, možda ne bi bili ljudi toliko opterećeni religijskim stavovima i religijskim verovanjima. Po meni, Bog je jedan. Bog je veliki, Bog je jedan. Da li ćemo ga zvati ovako ili onako, to što nije bitno. Bitno je samo da se otvorimo za njegovo prisustvo i za tu njegovu milost i svetlost koju on nama svakodnevno šalje. Po meni ti grehovi... Dosta ljudi smatra sebe grešnima, jer to je jedan normalan religijski put. Međutim, moram iskreno da kažem, moje shvatanje je malo drugčije. To su institucionalne religije. Znači, postoji institucija, postoji crkva, džamija, sinagoga gde ljudi idu. Sve to poštujem i cenim, ali mislim da čovek treba Boga u srcu da nosi. To je ono najbitnije. I... može, a ne mora da ide u instituciju da mu se pomoli. Može da se pomoli otvoreno iz svog čistog srca i da olakša sebi. Onda se možda ne bi ljudi toliko osjećali opterećenim i imali tolike probleme i strahove i brige. Токму така. Вања, еве да кажеме сега, знам дека убаво суптилно ќе можеш да го објасниш тоа кога веќе зборуваме, што се тоа емотивни блокади, колку луѓето, да речеме, од самото своје доаѓање на овој свет се склони и како ги трупаат своите емотивни блокади, кои што всушност и се главните причинители за многу болести, за неубави состојби, за депресии, за анксиозности кои што во ова модерно време се присутни и како со помош на ангелското водство да дојдеме до благосостојба или до баланс со себе си? После мог искуства у раду со људима кој е више од 20 година, мислим да све те емотивне блокаде потичу из страхова. Ми морамо да имамо генетске страхове, страх од ватре, од падање у провалију и много тога. Меѓутим, ти страхови су толико укоренјени у нама, нешто су наши лични страхови, а нешто смо и, ко што сам веќе рекла, донели од предака. И кад се сви ти страхови удруже, онда је то страх од смрти, страх од болести, страх од немаштине, страх од губитка, безброј страхове има. Меѓутим, по мене, кад би смо се више приближили драгом Створителју, мање би страха имали. Да, то е тако. Мање би и брига имали. И анджели у том смислу могу да помогну да позовемо анджели исцелителја, Архангела Рафаела, да очисте те наше блокаде. У ком смислу да очисте? Да нам помогну да спознамо суштину зашто се јављају и одакле имају, одакле вуку корене те блокаде. Кад сазнамо да су то страхови, а да је страх ирационална категорија,
u suštini toliki veliki strahovi i ne postoje, nego smo mi sebe ograničili tim nekim zidovima i ispotencirali i napravili toliko mnogo strahova. Svako isceljenje je moguće. Apsolutno tako je, Vanja. Svekako da ga se složiš, zato što ангелите се, значи, светлосни битија кои што се тука само да не подржат за наше најголемо добро. Еве да кажеме која таа добрина, знаеме дека Бог е љубов и дека Бог никогаш не казнува и не може да биде лош, затоа што луѓето многу и на некој начин и погрешно го разбираат Бог, па имаат страв дури и од Бога. Кога веќе зборуваме, значи, за тоа, за да луѓето ги надминат собствените стравови кои што им се наметнати од родителите, од средината, од школото, од обкружувањето, значи се она што го преживуваат низ целиот живот, да би сакала некако разговорот да го заокружиме со тоа, да престанат барем да се плашат од Бога и Божјото воство дека ќе бидат за нешто казнети, за дека ќе им се случи, не знам, дека Бог е тој што казнува, дека треба да се плашат од Бога, дека не знам, присутни се ангели, ѓаволи. Апсолутно, кога се веќе ангелите тука, нели? Но еве да ги разграничиме тие некои состојби, да им кажеме дека навистина во овој универзум постои љубов, безгранична љубов, која што токму така, која што едва чека да им биде испорачена и дека сите тие негативни состојби всушност се само состојби на нашиот ум. Да, да, нашег рационалног ума и свега тога што смо донели. Ono što sam htjela da kažem, Bog je bezuslovna ljubav, beskonačna ljubav koja drži čitav ovaj univerzum, Mlečni put, Sunčev sistem i nas ovdje na planeti. Međutim, na materijalnom planu Bog je ljubav prema bližnjem. Treba pokazivati ljubav svojim najbližima, a bližnji je i nepoznat čovjek ako ga sretnemo, jer mi smo svi jedno na ovoj planeti. Токму така. Да. Драга Вања, тука негде ќе биде и крајот на нашиот разговор. Мене навистина ми беше многу драго што си дел од моето будење. Значи, мојата емисија Будење е една моја мисија со која што сакам да ги будам луѓето за добро, да веруваат во љубовта, да веруваат дека секогаш имат подршка на патот, на собствениот пат, подршка која што може би не се толку свесни, но која што преко оваа емисија и тоа како ја спозна. И еве за крај би сакала една твоја порака, па ќе има прилика пак да ми бидеш гостинка. Хвала пуно, Јулија, на позиву. Пресретна сам што сам данас у Скоплју са тобом, са лепом групом у твојој емисији. И надам се да ќе луѓи на прави начин разумети све оно што смо рекли, односно, ne mentalnim umom, nego svojim unutrašnjim bićem. Moja poruka je svima, ne plašite se ljudi. Dopustite sebi da živite najbolji mogući život. A to možete tako što ćete slušati svoje unutrašnje biće, svoju dušu i ona će vas odvesti na najbolji mogući način, na vaš najbolji put kojim treba da idete u ovom životu. Благодарам, Вања, уште еднаш поздрав дома, поздрав на фамилијата. Хвала и те. Ти посакувам се најубаво, посакувам новата книга да биде скоро готова, да ја читаме и да уживаме и во нејзе. И еве да се гледаме за добро за Арно и ангелите нека видат секогаш со нас. Да, и нека буду ангели сан свуда и увек са нама и јесу. Благодарам. Хвала, Јулија, до неба. Хвала и поздрав свим гледаоцима у Македонији и свуда где се буде гледала емисија. Будење со Јулија. Еве сме, драги мои, повторно во студиото. Ова беше ангелот што оди по земја. Ова беше драгата Вања Савич, која што јас многу-многу ја сакам и благодарам на вистина уште една што беше дел од нашето заедничко будење и што со нејзина помош многу повеќе ќе научиме за ангелите кои што секогаш се со нас, драги мои. И морам да кажам дека во оваа пригода денеска за вас, еден од вас ќе ја добие оваа прекрасна книга на нашата драга Вања Савич и веќе телефоните може да ги отвориме.
и заради тоа што оваа книга еден верен гледач ќе ја добие и заради тоа што навистина ќе има зашто да се јавувате, затоа што нашето книгоиздателство Матица спреми и тоа како вредни подароци и како прекрасни книги кои што ќе ги поделиме во текот на емисијава. Драги мои, еве ни се ближи Стара Нова година, се ближат многу христијански празници кои што ние ќе ги прославиме во текот на овој месец. И затоа ние ќе продолжиме со темпо кое што навистина развеселува, ние развеселува душата. Ја сакам сите вие да бидете на висока вибрација. Затоа и оваа емисија ќе помине како и новогодишната во весело расположение и со многу музика. Најдраги мои, овде кадо мене во студиото се присутни моите драги колеги, еден прекрасен бенд кој што ни доаѓа од Куманово, шармантни дечки, млади дечки, полни со убава енергија, со знаење, вистински врвни професионалци, браво бенд од Куманово, им велам добре ми дојдовте во мојата емисија, дечки. Добро. Ете, така, навистина ми е драго, гледате колку сте убави на екранот, да знаете. Добро, вие сте сега сконцентрирани на муабетот, а гледачите ќе видат колку сте убави. Еве да ве представам за почеток и покрај тоа што слушнав дека веќе телефоните дзвонат, но како и да е, драги мои, навистина многу се радувам што денеска ме удостоевте да дојдете и да бидете дел од нашето заедничко будење. И еве да тргнеме првин, значи од Мартин. Мартин, да те запознае нашата публика. Да, јас сум значи Мартин Станковски, од Куманово сум. Така. Свирам соло, хармоника и пеам. И пееш, ама и свириш и на синтесајзер. Така. Така е, Мартинче. Добро, уште еден Мартин до тебе. Добро ден на сите гледачи, да ги поздравам од моје лично име и од моите драги колеги. Јас сум Мартин Димитријевски од Куманово и пејач сум, вокал на браво бенд соло. Така. До тебе, Мартинче. Еве микрофонот малце под. Ало, јас сум Денис Становски, свирам во браво бенд и сум тапанарот. Браво, Денис, значи ти си на ударни инструменти. Да. Океј, до тебе. Браво, јас сум Иван Веселиновски од Скопје. Покрај овие Кумановци некој да има од Скопје, нели? Браво бенд од Куманово, ама сепак, нели, сме се собрале поло од Скопје, поло од Куманово. Иван Веселиновски, гитарист во бендот, како и пратачи вокал. Одлично, па не би рекла така. Само Иванче дека си пратачи, вие сите толку па, во пеете. 90% од групава пееве. Да, да. Осум Денис. О, да, сите пеете, сите сте навистина врвни музичари. И дечки, многу ми е драго еве да кажам за значи за нашите гледачи кои што не следат денеска, драги мои. Морам да се пофалам да затоа бидејќи браво бенд од Куманово, еве са Иван ние од Скопје, секако значи сепак една мешавина. Скопско-Кумановска жичка. Овој Куманов. Да. Со кој што јас често настапувам на нашите настапи, на вистина имаме прекрасни настапи, пред новогодишните настапи ни беа исполнети со заеднички свирки, заедничка музика. Но еве за тоа потоа ќе зборуваме, а веќе имаме гледач на линија да видиме кој ни се јавува. Ало, здраво, Јулија. Здраво, здраво. Голем поздрав до вас, до вашата телевизија и голем поздрав до бендот. Благодарам. Еве кој ни се јавува? Се јавува Сузана од Скопје. Сакам да ви ги честитам новогодишните и божичните празници, да ви посакам уште многу, многу успеси, како и до сега, само да ви се множат. Благодарам. Благодарам од срце. Јас не го слушнав добро името. Сузана. А, да. Сузана, се јавивте, се надевам дека заради книгата Ангелите во срце на Вања. Да, за книгата. Okay. Значи, вие добивате оваа прекрасна книга и во текот на неделата повелете во телевизија Сонце да си ја подигнете. Благодарам, имајте убав ден, пријатно. Фала многу. Дали сакате нешто да ви исполни браво бенд од Куманово, бидејќи сме во живо наместени? Па супер, баш убаво. Ајде да се развеселиме со една. Да се развеселиме секако. Еве, така веднаш. Веднаш одиме со музика, тука се дечките и навистина ќе биде весело. Ајде, еве со Мартинче, првин да почнеме вака да ве слушнаме. Машки, убаво, не знам со што ќе почнете, со нешто одиме некој седмици, па после ќе ја криваме. Да, може, да. Ајде. Сестро, ја излези, Дурѓо, на пред.
си дурньо на печере. Да ги видиш, дурньо, да ги видиш, сестро, да ги видиш, дурньо, помитите. Почнахме со Браво бенд од Куманово и на вистина, значи, ова се супер момци и па момци. Еве да кажеме за нашите гледаци, а секако телефоните се отворени. Јас се извинувам, само малку ќе морам да кажам уште нешто. Значи, нашето книгоиздателство Матица, драги мои, во оваа прилика исто така ќе има многу подароци за вас. Овдека, еве, гледате колкаво купче со книги е спремно веќе денеска да отиде кај нашите верни гледачи, затоа телефоните нека останат отворени. Еве ги тука се, значи, овие прекрасни изданија на Матица. Еве го Деки кини ги услика. Прекрасни изданија, нека останат отворени телефоните. Можете да поставувате прашања, можете да се јавувате за книгите. Инаку посетете ја Матица, која што се наоѓа во центарот на градот, значи на булеварот на книгите или пак кај Бикот ексклузив, Матица ексклузив, и ќе ги најдете сите овие прекрасни изданија и нешто плюс, она што ние не можеме секако да го донесеме во нашето будење. Но има толку многу литература. Ајде да видиме некој се јавува. Да видиме кој се јавува. Ало, добар ден. Добар ден. Се јавувам од Ресен. Добро, повелете. Кој ни се јавува? Во врска со емисијата на Јулија. Да, повелете, драго ми е. Ристо се роди. Вистина се роди. Ако е можно да добијам една книга, ја поздравувам Јулија и многу ја ценам како водителка во емисијата Будење со Јулија. Исто така и незината гостинка Вања. И имам желба да ја добијам книгата во врска со ангелите. Знаете што, само што ја доделив јас книгата со ангелите, дали ќе може за вас една прекрасна книга од Мите Шкерковски, Христос воскресна? Може. Ете, значи, навистина едно прекрасно четиво, Христос воскресе, прекрасна. Веќе се јави гледачка, а една книга е од Вања, затоа што кога си заминам и остави неколку примероци, но навистина ги разведов по луѓе кои што сака, а веќе се јави гледачка за книгата. Но јас мислам дека за вас оваа книга Христос воскресе ќе биде прекрасна. Слободанка Рунчевска, а ќе порачам, имам една моја роднина од Скопје, да ја земит во телевизија Сонце, да, така? Ќе си дојде, ќе се јавите повторно кај нашата секретарка Сузе и ќе ја добиете книгата. Кај секретарката Сузе, а? Да, да. Добро, ете, благодарам, да. Поздрав. Благодарам и на вас, срекна нова секне Божекни празници, се најубаво. Еве да кажеме сега, драги мои дечки, значи Мартинче, како почнавте? Уште има телефон? Ајде да видиме. Ајде да видиме кој ни се јавува. Ало? Да, повелете.
Добар ден, Ангелина на телефон. Како? Ангелина. Ангелина, повелете Ангелина. Христос се роди. Христос се роди, вистина се роди. Прво да ви честитам новогодишните празници и Божитните. Емисијата ви е прекрасна. Благодарам. И многу, многу бев воодушевена од излагањето на вашата гостинка. Да, да. Ова се нови спознанија, навистина, не се нови, знаете како, но кај нас на нашите простори многу малку се зборува за тоа, но редно е да се свртиме кон себе, кон љубовта, да го слушаме својот внатрешен глас, нашите ангели и архангели кои што се постојано со нас, затоа што кога ќе го следиме тој пат, навистина, нема да погрешиме. Кажете во врска со што себувате, сакате книга? Убава книга. Да, секако убава книга за вас. Еве ова прекрасна книга Разговорливи ветрови на нашето книгоиздателство Матица. Ако ќе дојде нашата драга Вања која ќе има овдека семинар или работилница, вие следете нередовно, ќе има објави значи во мојата емисија и ќе бидете дел од сето тоа. Благодарам. Секое добро ви посакувам. Убави празници. Добро, овдека малку ќе подзастанеме, еве во режијата ќе кажам малку да ги подзаборавиме јавувањата, значи малку попосле ќе ги вклучиме гледачите. Еве да кажеме, Мартин, од кога постои групата? Групава постои некако средина на лето, поточно јули. Добро. Некој идеја за групава, тоа е едно од две години добри постои. Меѓутоа, знаете како е да најдеш добри луѓе, прави луѓе. Тоа е малку подолг период, така да, значи официјално е средина на јули, се уште малку и роден ден ке ставаме. О, браво, браво, баш се радувам. Добро, ке ме викнете ли на рогенденот? Секој ден. Добро. Иванче, кажи ми, еве ти, како гитарист. Да. Значи, интересно е што вие сите пеете. Интересно е како гитарист, бидејќи да речам сега некако се се намалува бројот на што помалку инструменти, так. Да биде синтесајзер, ако може синтесајзеристот и да пее и да нема никој, значи. И сега, јас многу се радувам кога ќе видам дека во еден бенд има гитара. И уште кога гитаристот е вол кубав и шармантен и кога уште знае да пее. Фала многу. Фала многу. Кажи ми, еве, како дојде до вашето познанство и... Па инаку нели ние како музичари, во главном се знаеме сите на цела територија на Македонија, во главном се знаеме музичарите. Реално и добрите музичари не сме многу. Со Мартин се знаеме од поодамна, па може би 3-4 години. Дојдовме во контакт летово. Значи предлогот беше како ќе се составува нов бенд, млади дечки амбициозни што сакаат нели да постигнат нешто повеќе во животот, во поле на музиката. И нели сега го прифатив познавајќи го Мартин и неговата способност за свирење и така се прифатив да влезам во бендот, нели? Сега мислам дека станов супер функционираме и се надевам дека све поише и поише ќе излагаат и свирки и дека ќе не дознаат луѓето кои сме што сме, нели? Да слушаат добро знаат, музика. Оние што сакаат добри свирки, ве знаат секако. Така. Еве да видиме Мартин што ќе каже вокалиста, значи да видиме вокал, значи он е дефинитивно, значи официјално вокал. А вие се рангирате како пратечи вокали. Да, така е, да. Повели Мартин. Па еве што да кажам нешто од мене. Спремаме некои нови песни, нешто наше, сакаме да излезе. Таму почеток на лето некаде планираме некои три песни, има нешто. Спремаме така. Одлично. Па ќе видиме. Како дојдовте на идеја за овие спотови што ги направивте, ние ќе видиме едно спотче прекрасно на убава ваша обработка, да речеме. Обработка, да. Да. Како дојдовте на идеја да направите такви обработки на песните? Па тоа ни беше основната цел која се формиравме. Значи, се договоривме како ќе почнеме, што ќе правиме. И први ни беше значи да се нормално да се споиме, да навежваме и да снимаме, да споделиме. Спотовите реално според мене и според моите колеги одлично поминаа, позитивно прифатени. Некои забелешки нема? Нема забелешки. Уште сега се спремаме за нови да направиме така да... Ке биде секако што треба. Да, да, Денис, да. Еве да го слушнеме и Денис, кажи ми како ти со ударните инструменти, затоа што, на вистина, јас многу се радувам кога во еден оркестар е комплетен,
бидејќи не, да не биде синтесајзерот замена и за тапан, и за гитари, и за се, него вие сте навистина еден бенд кој што бава функционира. На што све удираш? Удирам на тапани, тапан, тарабука. Добро. Тоа е, да. Тоа е значи, да. Во принцип. Да. Кажи ми, дали си задоволен од соработката вака, како функционирате? Супер функционираме, имам прекрасни колеги. Мило ми е што соработуваме заедно. Пред се колеги, но пред се и другари. Да, ние сме. Да, значи, се дружиме, да, така. Ајде да биде малку весело, одиме со музика, да видиме што ќе пееме. Нешто мене ќе ми испадете или нешто, може ли јас да испеам? Како не? Ајде, ајде да видиме, моите гледачи сакат да слушат како јас пеам. Thank you.
Bravo, dečki, bravo. Ete, dragi moji, gledate što je Bravo Bente, samo za bravo. I samo možda da aplaudirame i da vikame bravo, bravo, bravo. I bis, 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 znači, uštednaš. Dobro, odime ga otvarame pak telefonite i svekako da kreke pijeme do krajatna emisija tam ušte dolgo. Navistina, mnogo, mnogo se radovam što deneska ste del, znači, od emisijata i što dojdovte. Кажете ми како помина дел од работната атмосфера додека беа нели новогодишните празници, она е еуфорија баш новогодишна. Како проаѓате сега, како имате ангажмани, каде настапувате? Значи со ангажмани пред се ние сме презадоволни, посебно околу нова година, знаеш и ти самата дека се работувавме нели неколку свирки имавме. Не може да се пожалиме, одлично и сега за сега и уште натаму веќе имаме веќе сме ангажирани за оваа недела за наредна, така да одлично. Инаку работиме Скопје, Куманово, најчесто сме Скопје, Куманово, но работиме и во Кратово. Предходната недела мислам во Велес бевме, така? Во Велес, во Крива Паланка. Во Крива Паланка. Добро. Знаете дека ова наше ова будење и телевизија Сонце се гледат и во диаспората. И еве сега знам дека некој ќе ве види и дека и таму ќе бидете повикани вака згодни и млади, значи, драги мои, навистина оваа група која што е во Подем треба да се прошета не само низ Македонија, туку низ светот, низ диаспората, секаде каде што има наши луѓе, па можеме да направиме некои заеднички концерти. Секако, секако, се подразбира тоа. Се подразбира, никако, се подразбира. Добро, еве драги мои, отворени се телефоните, имаме уште книги за делење и секако ако сакате да поставите некое прашање до нашите денешни гости и секако може дури ако имате некоја слава да ги повикате да ве забавуваат и на вашата слава. Е па додиме весело, ајде да одиме нешто сега да видиме вака главниот вокал да го слушаме, да продолжиме вака со музика, дечки. Ајде. Може. Ајме. Нашата света кутя, нашето обмище, тука си бехме среди, тука си растепме. И нашето дърво расте на старото скришно место, кај што се любевме. И најдно се ке сгасте и летото ќе се свири, кавалка за свири. За една судбина, ова што силно люби, мора да губи, туѓа си безкрајно.
ке, зелена на телите. Но што би дури паѓа, не можам да заспија. Инке, катинке, и не перинке, зошто не ми споруваш? Како брат од предцови, како моја невеста, пред мене исчезнуваш. Тинке, катинке, ти детелинке, во тебе лудува. Сите твои љубови, сите момци неверни, тебе те спомнува. Шери без мене, Селвие се гусел, јоко мори калешо, моја прва изоро. Селвие се гусел, јоко мори калешо, моја прва изоро. Четврта јас дојдов, кузум бела Селвије, тебе дома не најдов. Јоко мори калешо, тебе дома не најдов. Селвије се јузел, јоко мори калешо, моја прва изворо. Селвије се јузел, јоко мори калешо, моја прва изоро. Браво, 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 само браво може да се вика вака цел ден, значи за Браво Бенд. Еве, дали имаме некој гледач на линија да видиме од режијата? За да ги поделиме овие прекрасни изданија и малку секако нашиве гости да здивнат, затоа што тие не се замарат, ја знам колку многу може да издржат непрекидно да свират и да пеат. Но сепак, еве, бидејќи денеска се мои гости, па некако можам и да ги удостојам со нешто малку, да си се напијат, ако ништо друго, вода. Не земавме вино, дечки. Не пиеме ни. Да, браво, да, тоа се паметни дечки. Така да, значи, не ви треба, има гледач, добро. Не ви треба, сакам да само да докажам реченицата, за расположение не ви треба алкохол. Така, јас сме професионални. Апсолутно. Затоа што ете многу мене одбегнуваат од бендови кои што навистина ќе се напијат па потоа не знаат што прават, но да кажеме дека ова се супер момци, млади момци кои што ја знаат суштината на животот и кои што знаат и колку се јади и колку се пие и колку се свири и колку се пее и колку љубов се води. Да знаете, љубовџи се сите. Ете така, да видиме кој ни се јавува. Добар ден. Добар ден, повелете. Ана Марија од Скопје се јавува. Ана Марија, Христос се роди. Навистина се роди. Да сте ми живи здрави, повелете. Исто и вие, се најубаво во новогодишните и божичните празници. Голем поздрав и големо браво за Браво Бенд. Ете. Заслужија. Да. И уште по големо браво за секогаш средената топ водителка Јулија. Благодарам. Благодарам од срце. Така, така. Ова се искрени зборови. Жена секако на жена која ќе ги подаде.
Така, секако, секако, ви благодарам многу за тоа што навистина ми значат ова и вашите зборови не само за емисијата, но убаво е кога ви се подели комплимент. Така. Кажете ми сега, како вие си поминавте за празниците? И како се поминувате? Многу убаво си поминавме, бевме во викендица во Маврово, бевме големо друштво и прекрасно си поминавме, да ви кажам. А за Божич си бевме дома со семејството. Секако, така е најубаво. Бога ми, јас искористив овие денови вака да бидам и со фамилијата, за да може малце да одмориме, што се вика и душа и... Така, така, да. Да. Еве сега за вас едно прекрасно четиво од нашето книгоиздателство Матица и по овој повод ги поздравам, навистина се прекрасни. Добивме многу подароци. Матеја Матевски на домашна почва, верувајте, толку убав еден роман, толку е прекрасно, јас го имам прочитано и повелете во нашата телевизија кога сакате до 3,5 саат на пладне да си ја подигнете книгата. Од Матеја Матевски? Да, од Матеја Матевски, на домашна почва се вика. Дело. Благодарам. Прекрасно. Имајте убав ден, пријатно. Среќен и убав ден и на вас. Ете, драги мои дечки, значи сега јас би предложила овдека некаде, бидејќи спремивме од режијата додека има време. Уште еден гледач? Добро, ајде уште еден гледач, гледачите на Валија. Повелете. Ало. Да, добар ден, Христос се роди. Добар ден. Ало. Да, повелете. На телефон е на ваша редовна гледачка. Повелете, кој, како се викате, вашето име? Арсовска Душанка. А, Душанка. Душанка, повели. Поздрав до дечките во студиото. Добро, вас, поздрав до вас. Прекрасно, прекрасни сте, нема зборови со кои може да се опишат. Зборот убавина и добри се е многу мал. Така. Да, тие ми се лепотани, на вистина, каде што одам со нив, се чувствувам прекрасно. Кога свирам, знам дека свират безпрекорно, значи нема што да размислувам. И секогаш свирките со нив и журките се навистина прекрасни. Да, да, мисъл, додека да чекав на линија 20 минути уживав во нивните свирки. Така е, Душанка. Да. Никола Кочевски за вас, Академија. Ако? Може? Може, може, да. И дојдете во телевизија Сонце, не вие прокват, ке си ја подигнете книга. Да, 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 само како се вика книгата? Книгата се вика Академија. Академија. Видите, ова све се момци академци, па мора нешто така. А, да, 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 во ред. Во ред, фала многу. Поздрав и убав ден. Поздрав. Драги мои, време е да кажам дека овие дечки овдека што се во студиото се многу вредни и работеа направија неколку, значи, видео изданија и сега би сакала да пуштам една обработка ваша да ја видат, додека имаме време, затоа што времето не гази тоа како проаѓа вака кога сме во живо. Одлета. Одлета, да. Одиме сега, драги мои, со еден краток блок на рекламчиња и да го видиме спотот на Браво Бенд. Со Јулија. Искасани сме за. Студио Жанета Естетик. Решение за секого.
Здравје и убавина во едно. Природата мисли на вас. Квалитетот го создаваме ние. Решете ги вашите естетски проблеми. Бидете исклучителни, бидете свои. Само со Жанета Естетик. Будење со Јулија. Вистина и еве сме повторно ние во студиото. Јас себе, бидејќи времето на вистина лета во вакви емисии, морам да се ги поздравам моите помагатели, да не ги заборавам уште еднаш, бидејќи Браво Бенце од Куманово, јас имам многу пријатели од Куманово кои што ме поддржуваат, па исто така и мојот бутик кој што ме облекува, бутикот Маја, е исто така во Куманово, во центарот на градот Карши, значи ресторанот Хаджи Трајко, ке одите и вака убаво ќе се облечете. Така да, не заборавете, значи Куманово ни е блиско на сите. Исто така во Шевро, во Куманово може да најдете секаков вид на чевли. Еве, јас
И овие чевли денеска што ги носам се од Шевро Куманово, кои што, да кажем за сите вие кои што сакате, еве камерата, да, црвени се, сакав малку вака со црно и со црвено комбинација да одам. Денеска, да, благодарам деки, еве деки, крупен кадар на моите чевли. Поздрав до Шевро, кои што не одамна отворија салон во Градскиот трговски центар во Скопје, посетете ги на првиот спрат над VIP, значи, ќе ги најдете Шевро од Куманово, каде што ќе најдете чевли од чиста кожа, кои што се по пристојни цени, а кое што ќе ги носите, ќе се заборавите од носење и ќе бидете во тренд, затоа што креаторката Магдалена, Магдалена Шевро на вистина знае да изненади со своите креации. Исто така да ги поздравиме мојот значи фитнес клуб Атлета Джим, каде што редовно вежбам и поради премногу прилози денеска не можевме да ги пуштиме атлета и она како вежбав јас изминатова недела, но во заследната емисија ви од сега ви кажувам дека навистина ќе повторно ќе почнеме со физичките вежби, а сега уште малку јадете, од кога добро ќе се најдете из овие празници, ќе има каде да го испразните, драги мои, јадењето. Секако тука е клубот Матица со кој од кој што поделивме многу книги, многу им благодарам. Тука е Жанета Естетик, навистина и денеска не можевме да пуштиме прилог затоа што имавме многу содржини, но во следната емисија повторно ќе видите некои новитети од Жанета, а вие секако не заборавајте да отидете, драги мои, и да се разобавите. Такси Сонце, кое што редовно ме носи на работа и ме враќа, им благодарам на сите затоа што се прекрасни. И сега, што ако не друго, одиме со музика. Значи, еве, дечки, да имаме уште малку време, мораме да направиме некоја убаво сплетче за гледачеве наши. И, а имаме гледач, ајде да видиме, јас мисля дека телефоните се исклучени. Да видиме кој ни се јавува. Добар ден. Добар ден и среќен празник. Нека... Благодарам. Христос се роди. Вистина се роди. Е, така. И ми е многу, ми се допаѓа овие момчиња што свират, само да додадат уште меѓу ним да има еден со гајда што знае да свире. Да, да, тие потреба, по потреба викате гајдаджија, не се секирајте, ако ви треба и гајда, и гајда има. Не, не, нека вклучат дечкото тој со армониката и нека биде насмејан кој свире на синтезајзер. Добро го познам, он не позна, јас сум од Велес. Е, така. Одлично. Нека се веселат, музика јако само напред, ние сме за музика. Секако. Мојот татко бил гајдаджи и затоа гајдата обожавам, многу да има. Секако. Ебе, Јелена што свире од Прилепи, од... Многу добро, нека вклучат. Секако, гајда, господине, е... одиме со музика, одиме, ве поздравуваме, се најубаво. Ајде, дечки, почнуваме, свириме. Затоа што мора весело да одиме, така е. Продавать.
brajte branovi, branovi. Kad se te kasnim od mora, ligni da kraj će bez maše. O, Krinsko to je zero, i to svih mesta peče. Но секако, ете, драги мои, нашето време за денеска истече. Јас ким се заблагодарам на моите колеги, моите дечки, овој прекрасен бенд. Ви благодарам, дечки, што бевте со мене денеска. Благодарам, што не поканивте. Ете, така. Се задоволство ни беше огромна што сме гости. Вала многу уште еднаш да ми бидете живи, здрави, весели, со многу работа, со многу љубов, со се што сакате во новата година. Ова исто и на вас. Ете така, драги мои, ова се скромни дечки, бидејќи времето е кратко, не ги прашав за нивните желби, но знам дека ви посакуваат се најдобро и секако дека можете да ги поканите да бидат дел од вашите веселби. Јас уште еднаш ќе се заблагодарам што сите вие останавте до крај и го следевте и ова издание, прво во новата 2018 година. Ви посакувам на сите многу добро здравје, ви посакувам хармонија во вашите домови, ви посакувам успех во работата. Ви посакувам се она што се посакувате да ви се оствари и секако како зачина сето тоа да не ја заборавите љубовта, да не ги заборавите добрите дела и во 2018 година, затоа што, драги мои, тие се олицетворение на тоа какви сме ние, а со тоа, со сето тоа ние го градиме светот околу нас, семенуваме себе си и го менуваме светот на подобро. Значи, за сите вас, секое добро, останете ми во добро здравје, ве сака. Уште еднаш ве поздравува за денеска вашиот водител и мотиватор Јулија Мациевска. Thank you.
Будење со Јулија.